А сега една празнична приказна која ќе ви го стопли срцето. Граѓаните на Македонија уште еднаш ја покажаа својата хумана страна и донираат за доброто на оние помалку среќните. Со донација може и вие да станете лик од оваа приказна. Бројот е 7400 од сите оператори, а целта е единствена – да и се помогне на Силвана Бонева да го зачува стандардот кој го имаше со патните трошоци од 2000 евра месечно, затоа што по 15 години не е вработена државно. Ако вие се откажете, од само едно кафе можете да направите многу за неа. Покрај овај број, веќе се активни и станиците за донирање на секоја бензинска пумпа, каде што може да оставите донација во гориво. Нова акција се приклучи и врвни македонски музичари кои спремат хуманитарен концерт со кој би помогнале на Силванева да ги помини достојно новогодишните и божикните празници. Да бидиме хумани, со срце за Силвана Бонева.